Кои се надлежностите на Министерството за здравство согласно новиот закон за спречување на семено насилство? Во рамки на сеопфатниот одговор кој што институциите се должни да го пружат како услуга за жртвите на семено насилство и останатите форми на родово базирано насилство, Министерство за здравство како важна карика има сериозна улога и сериозни надлежности. Најважна надлежност е пружање на здравствената заштита. Кога имаме живото загрозувачка состојба, а во многу бројна случаи е токму тоа случајот, најбитно е да заштитиме жената, односно да ја пружиме идната медицинска, односно здравствена нега. Превенцијата, односно подигнувањето на свесноста за овој тип на насилство и штетите кои што ги предизвикува е исто така важно, и тоа го постигнуваме преку континуирани обуки за здравствените работници. Со подигнување на свесноста за оваа тема, исто работиме и со семените лекари, со матичните лекари, со лекарите кои што се во на секундарно и на терцијарно ниво, а се со цел да може да го препознаат овој вид на насилство и да пружат соодветен одговор кон тоа. Трета важна надлежност е финансирањето. Сите овие работи би биле небитни доколку не постои буџет. За таа намена потребно е да има издвоен буџет и Министерството за здравство е должно да предвиди сериозни финансиски средства за да може овие жртви да ги добиваат услугите бесплатно. Важна надлежност исто така е и соработката со граѓанските организации, со другите институции кои што го пружаат овој одговор, собирањето на форензичките докази, односно на доказниот материјал, но исто така е важно и собирањето на информации за број на жртви со цел да имаме статистика за случаевите кои што ги имаме на годишно ниво. Каква здравствена заштита добива жртвата на семено насилство? Кога жртва на семено насилство ќе дојде во здравствена установа, најбитно и прво што се прави е спасување на нејзиниот живот. Тоа е итна медицинска помош, односно итна здравствена услуга која што и се нуди. По прегледот кој што го добива, се документира случајот и се издава лекарска потврда за состојбата нејзина. Понатака се продолжува со третман и со терапија и се пристапува кон советување и психосоцијална заштита. Кои чекори се преземаат кога ќе дојде жртва во здравствената установа? Една од влезните врати кога станува збор за семено и останати форми на родово базирано насилство е и здравството. И во таа насока, еден од чекорите е пружање на здравствената услуга. Втор чекор е пријавување до центрите за социјална работа, а потоа се повикува и полиција, односно е задолжително пријавувањето до полиција. Понатака во постапката е и гонењето на сторителот, односно контактирање на обвинителството. Доколку при приемот во здравствената установа се констатира дека станува збор за жртва на сексуално насилство, тогаш ја препраќаме во постоечките три центри за жртви на сексуално насилство. Дали жртвата добива бесплатна здравствена услуга? Пристапот на услуги за жртви од семено насилство и останати форми на родово базирано насилство во здравството е бесплатно. Што значи тоа? Во моментот тоа е обезбедено преку алокација на финансиски средства во неколку програми кои што се креираат во Министерството за здравство, а се преку буџетот на Владата на Република Северна Македонија. Но за 2024 година планираме креирање на сосема нова програма која што ќе ги покрие сите овие услуги. Во кои здравствени установи може да добијат третман жртвите на сексуално насилство? Кога станува збор за жртви на сексуално насилство, согласно акцискиот план за имплементација на Истанбулската конвенција, односно по ратификување на Истанбулската конвенција, државата беше должна да овозможи, односно да воспостави вакви услуги за жртвите на семено насилство и на останатите форми. Па во три јавни здравствени установи беа воспоставени вакви центри, и тоа на Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство во Скопје, во Обштата болница Куманово и во Клиничката болница Тетово. Вакви центри, согласно тој акцијски план, треба да има уште 6, и ние тоа го планираме заедно со нашите партнери, меѓутоа сега, за сега се само 3. Жртвата во овие центри добива мултисекторски третман, односно добива третман ориентиран кон потребите на жртвата. Со овие центри координира координаторка, која што во рок од 2 часа го свикува тимот кога има жртва на сексуално насилство, и услугите во овие три центри се сосема бесплатни.